Најдобрите борачи во женска конкуренција изминатиот викенд беа во Кочани, каде ги извршуваа подготовките за престојните натпреварувања. Настанот е во организација на репрезентацијата на борење за жени, а тренинзите ги водеше селекторот на Боречката федерација на Македонија Илчо Марковски. Овие денови во Кочани репрезентацијата во женска конкуренција на Македонија е повторно тука, како и претходно неколку пати, бидејќи Кочани се покажаа добри домаќини, особено боречкиот клуб Спартак. Одлучивме тука да ги одржуваме овие подготовки во рамките на годишната програма за работа на женската репрезентација во борење на Македонија. Во моментов во оваа сала имаме неколку освојувачи на медали од последното Балканско првенство што се одржа во Грција и се покажа дека начинот на кој го практикува за работа женската репрезентација во борење е успешно. Жените борачи на секој натпревар се враќаат со освоени високи места и успешно ја претставуваат Боречката федерација на Македонија. Моментално се подготвуваат за учество на турнир во борење У17 кој ќе се одржи во Тирана и турнирот во борење У15 кој ќе се одржи во Унгарија.